Радиовизија ви представува Ноќен Експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен Експрес на Канал 77. Следете не на facebook.com/Kanal77 и twitter.com/Kanal77. Ноќен Експрес гледајте го на kanal77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на Канал 77. Ноќен Експрес. Последно издание, последна вожња, последно возење низ овие шини во ова предизборие. Ќе имаме интересна дебата вечер. Вечер наши гости Љубчо Георгиевски, ВМРО Народна или коалиција ВМРО за Македонија, Слободан Богоевски, коалиција за промени правда, конкретно Демократски Сојуз. Не. Или што како јас сум како представник на партиска или на партиска како љубат некои да кажат. А добро, по политичка другари, колеги, затоа сите мислат дека ќе Павле треба, меѓутоа е како представник на граѓаните. И Павле Богоевски во Штип, во Штипското студио. Добро. Богоевски Павле, Слободан Богоевски. Те не сте роднини вие нешто? Не сме роднини, имаме разлика во презимето, тој е со В, јас сум без В. Аха. Кој од Пилепсија? Тој не, вие сте. Не, јас сум од Веш. Да, во овој случај работата е обратна, од тој што има В е од Прилепа, тој што нема В не е од Прилеп, во случајов е од Вевчан. А сега обратно. Да. Тој што има В е од Прилеп, Павле Богоевски, а тој што нема В, како вие не сте од Прилеп. Не сум од Прилеп, од Вевчани, да. Добро вечер и да напоменам дека за половина час треба да се приклучи Марија Џонс од Левица. Господа, не е многу време, веднаш да почнеме со прашање. Еве за Павле Богоевски. Има опасност некои од тие кои што се представници на граѓанскиот сектор на Широката Револуција, на партиничките листи кои што имаат голема веројатност да влезат во парламентот, да им се повтори на пример судбината на Грчева. Да. Се убаво револуционерно дека влезете во фотеите, после со стап да ве тепат, никој не може да ве натера да ги напуштите партиничките фотеи. Да, кој е коментарот Богоевски на ваквиот коментар? Тој страф е многу реален и тој страф е многу разберлив, имајќи во предвид дека живееме во Република Македонија веќе 25 години, во независна Република Македонија. Но имам само една работа да кажам во однос на ова. Причината зошто овој коментар и зошто стравот дека ќе се повтори таа работа што се повтори со други луѓе, дека тоа ќе се повтори со нас, во овој случај едноставно не држи вода, е бидејќи ние знаеме што точно нас не чека ако го сториме тоа. Видете, едната работа е да застанам, да седнам јас сега и да ги бранам моите вредности, моите принципи, зошто јас се борам во оваа битка, зошто јас се вклучи во ова. Меѓутоа знам дека како и секоја власт која што беше сега, дека како и секоја власт која што ќе биде од сега, граѓаните ќе останат и ќе продолжат да бидат коректив. Граѓаните ќе бидат безмилосни кон власта, без разлика дали некој нејзин член порано бил припадник на граѓанскиот сектор или порано бил учесник во протестите или во Шарената револуција или во која била револуција. Едноставно влогот овој пат е повисок, затоа што еве наредната власт не ја бива. Потребна е пак некоја Шарена револуција. Павле ќе биде во парламентот, нема да биде граѓан. Да, вака, две работи имаме тука, потребна е пак некоја шарена револуција. Јас не се сомневам дека моите соборци и соборки ќе го најдат вистинскиот одговор на секоја политичка ситуација што може да се случи. Јас, како и досега, ќе продолжам да бидам огромен поддржувач и учесник во шарената револуција и во протестите граѓански кои што би следеле. Едноставно би размислил за мојата евентуална видливост, бидејќи политичкиот ангажмент кој што сега се случува и кој што следи, може да биде пречка и да ја дифузира пораката која што ќе сака самиот протест да ја пренесе. Инаку да, планирам да поддржам да продолжам да го поддржувам секој протест кој што ќе произлезе од граѓанскиот сектор. Благодарам. Пробаме сега со другиот Богоевски. Без В. Е конкретно прашање. Има лицитација на ветувања, лицитација од една страна, плата 12, 16, и вие тука се вклучите, меѓутоа вие имате интересен сплет, така да го наречем. Има лицитација и при конфискацијата. Велите 6 милиарди, вчера или денеска слушнав, 8 милиарди се украдени. Колку се украдени, како ги добивате тие, по кои математики? Затоа што на вас ви е тоа многу битно, ако ве следиме во настапите, вие велите, затоа што суштината на секој ветување како се исполни, од каде пари. Вие велите, од конфискуваните пари, Робин Худовски ќе дадеме на сиромашните, ќе дадеме на социјалните служеви. Колку пари си, како ќе ги земете тие пари? Верувате во такво нешто? Или е сладко за поизборна кампањата? Не, може и вака и така да се размислува околу тоа прашање кој како доживува. Но факт е дека овие податоци со кои располагаме се релативно точни. Значи, од 1991 година наваму се измесени околу 30 милиарди од Македонија. А само во мандатот на оваа влада помеѓу 5 и 8 милиарди. Во мандатот на Георгиевски колку се изнесени? Не говорам од 91 до денес е вкупно толку. Аха. Не е тоа толку тешко како што се претпоставува во Македонија да го рекогнисцирате капиталот на офшор дестинациите. Колку што се прави кај нас мистерија дека тоа се непознати оснивачи. Македонија има подпишано многу билатерални и мултилатерални договори за соработка во оваа сфера. Второ, и службите уште 90-тите години подпишавме такви договори каде што лесно можете да дојдете до тие податоци. И трето, слично како што направи Русија или Бугарија и други држави. Ние имаме закон за спречување перење пари. Иако во него има одредби дека не можат да купуваат акции во банките, не може да учествуваат на тендери, нити да учествуваат во било какви активности каде што се работи за јавен имот, кај нас тоа се случува толку едноставно. Офшор компаниите од Белизе, од Лугано, од Молдавија, Естонија, Десвените острови, осниват домашни фирми, а потоа тие домашните, како домашни правни субјекти, учествуваат на разноразни тендери, купуваат акции, банки, фирми. Да. Не е тоа толку тешко како што изгледа во јавноста дека е мистериозно да дојдете до овие податоци. Ево Русија што направи? Она се донесе закон дека сите морат да ја легитимираат кој е собственик на тие компании. Доколку не, ќе му биде конфискуван целиот капитал, не само незаконитите. Самите оснимачи после имат интерес. Или ќе се легитимираат, или ќе загубат све. Ние имаме договори за соработка во многу области, не само во оваа сфера со, решиме, со САД, Европската Унија, каде што многу лесно може да дојдете, иако они во принцип представуваат тајни во смисла на трговското право. Но во смисла, ако се работи за отпочната истрага, било која држава ќе ви ги даде податоците. Кој е оснивачна? Така да оние игри што и прават, една офшор компанија ќе оснива друга, па другата, третата, четвртата, за да се заме. Тоа е само залажување. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на Канал 77. Ти си жив оган што гори и не ме остава на рад. Тебе ти гори тоа што збори, за тебе овој град. Мило ми е што конечно те запозна. Температура качува, не можам да си на. Изгаси ме, изгаси ме. Жаден пијам цел ден, пак сум од тебе изгорен. Ти топиш се од тебе. Ова е глобално затоплување. Изгаси ме, изгаси ме. Жаден пијам цел ден, пак сум од тебе изгорен. Ти топиш се, ти топиш се од тебе. глобално затоплување. Мило ми е што конечно те запозна, температура качува, не можам да си на. Изгаси ме, изгаси ме, жабе пијам цел ден, пак сум по тебе изгорен. Ти топиш се, ти топиш се од тебе. Ова е глобално затоплување. Изгаси ме, изгаси ме, жабе пијам цел ден, пак сум по тебе изгорен. Ти топиш се, ти топиш се од тебе. Ова е глобално затоплување. Изгаси ме, изгаси ме, жабе пијам цел ден, пак сум по тебе изгорен. Ти топиш се, ти топиш се од тебе. Ова е глобално затоплување. Изгаси ме, изгаси ме, жаре пијам цел ден, пак сум по тебе изгорен. Ти топиш се, ти топиш се од тебе. Ова е глобално затоплување. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на Канал 77. Да ви кажам искрено, верував дека ќе биде повалка на многу, а мете се покажа дека е во рамки на политички дозволеното, практично како и во сите други земји, па дури и во сите западни земји. Темите беа стандардни, ВМРО-ДПМНЕ ги скористи максимално тие несречни изјави на Заев и успеа да наметне двојезичноста и федерализацијата како тема, а освен тоа, убаво се наслушавме и ветувања и од ВМРО и од СДСМ за високи плати, пензии, ама она што ми остави впечаток е дека никој не кажува од каде ќе се најдат пари за такво нешто, некако доби впечаток дека се влезе во лицитација на бројки без доволно да се аргументира. За денот на гласањето искрено се плашам од можни инциденти, особено во албанскиот кампус, таму тензиите гледам дека се особено подигнати, а има и многу повеќе конкуренти, што мислам дека е најважно е сите да ги признаат резултатите во недела вечер, а во понеделник победникот да му подаде рака на поразениот. Навистина ми е доста од оваа криза, тензиите, поделеност во општеството, толку да има омраза меѓу луѓето. Очекував можеби пожестока кампања, но очигледно дека ние последниве две години од кога почнаа бомбите нонстоп сме во кампања и можеби затоа не се остварија моите очекувања дека ќе биде уште пожестоко. Еве гледам само последниот финишот е некако жесток, така малку со размена, дури со говор на омраза, прилично млако, така мирно помина кампањата, некако да речам како да се работи во Шведска некои избори. Очекувањето од него не знам дали до народот доволно допре дека сам треба да се чува државата и да избори за неа, ако допрело, ќе имаме резултати такви како што заслужува Македонија да имаме. Ако не допрело, ако бил посилен клиентелизмот и тоа дали биле вработени, невработени, личниот интерес, тогаш ќе го добиеме тоа што не и треба на Македонија, но ќе мора да го живееме. Во изборната кампања се забележува мало присуство на граѓани кои не се членови и симпатизери на партии. Мислам дека изборната кампања повеќе ја водат партиски структури и милитанти. Има впечаток дека граѓаните едва чека да заврши изборната кампања, ја следат преку медиумите. Чека да дојде 11 декември и ќе биде и големо учество на граѓаните на изборите. Еве, Кабранов, Гоце Михалски се сталил. Гоце вели доста омраза, очекува, за него проблематично е тоа, очекува инциденти во албанскиот кампус. Ацо Кабранов очекува многу пожестока кампања, вели бомбите изгледа не оттупеа. И сега, може би, нашите очекувања биле преголеми, или тоа што сме го слушнали од бомбите било многу силно, па сега може да ни занади. Тоа се во главно коментарите на нашите колеги. Очекувано според вас или во врска со кампањата морам јавно да признам дека сум помалце разочаран од квалитетот на идеите, на новините кои се понудени во оваа кампања. Лично очекував дека особено опозициониот блок ќе излезе со поголеми идеи, но не видов ништо, нити од младечката, нити па од опозициониот блок нешто ново. Се се претори во еден инженеринг на пари, многу реклами, борбата се води преку медиумите, милионски суми се плаќаат за реклами, малци идеи, многу ветувања и истото прашање како што другите го поставуват и кај мене. Ако ветувате премногу, треба да кажете од каде тоа ќе го направите во услови која Македонија е банкротирана држава. Знаете, кукави се долговите. Немаме ни половина покривање од придонеси на фондот за пензиско. Господине Богоевски, а очекувате инциденти или некаков немирен или насилен финиш на ова кампања? Инциденти каков ќе биде изборниот ден? На секој избори не можат да се исклучат, но лично сметам, без одека што е тензијата малце подигната и психолошки, веројатно на некому му одговара и да се создава таква тензија на страф дека ќе има инциденти, ќе има упади, вакви и онакви. Лично не сметам дека ќе го имам, али викам дека не можете поединечни инциденти да ги исклучите никој пат. И се случували и во минатото. Господине Георгиевски, вие? Па јас можам да кажам она што досега како искуство можам да го извлечем од оваа кампања дека очигледно Пржинскиот договор ќе мора да го смениме после изборите, затоа што испадна дека Пржинскиот договор си го договорија двете големи партии ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ по мерка каква им одговара на нив. Значи, ако го погледнете така наречените тие минутажи што сега ги добија, ќе видите дека 95% од времето, или законско овој пат, е поделено меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Да, 8 на власта, 8 на... А сето останато време останато за малите политички партии. И сега медиумите некои следат, некои не следат, некои даваат по една кратка информација и сам тоа е далеко од вистинска демократија. Значи ние практично сега го гледаме дека Пржинскиот договор е структурирање на бипартизам во Република Македонија. Уставно речено вие помалите, зошто не бевте поактивни тогаш? Да протестирате, да отидете пред клуб на пратеници. Ама реално никој не заинтересиран. Реално никој не беве заинтересиран. Ние многу пати дававме да речеме наши сугестии. Ама сега не можеме да само да направиме да се бориме, нели? Меѓутоа дефинитивно ова е, значи, структурирање на бипартизам во Македонија и тоа мора да заврши. Еве овие избори нека завршат. Сметам дека сите ќе нека видат како е сега подреден медиумскиот простор. Не е демократија само ако СДСМ го објавува. Значи треба сите нас да не објавуваат за да биде демократија. Или ВМРО. Или само ВМРО или претходно што беше. Не, ВМРО си го објавуваат само 10 години, 9 години. Сега постигна и само СДСМ постигнаа да го објавуваат, ама кај се сега другите политички партии, нели, сега не може да не игнорираат. Тоа е, нели, првата забелешка и втората забелешка на крај крајшто сега се сведува во овие навреди едните и другите. И се сведува во ова што некои новинарите го кажа, една рецитација на бројки до бескрај, а значи, ако направиме список на колку се работи треба да се направат у секој град, колку се пари треба да бидат потрошени проекти, за ваква субвенција, за онаква субвенција, за ваква проект, зона, а по друга страна, кога ќе направиме собир на се што ќе скратат од давачки, ќе видиме дека ние Саудиска Арабија и Арапски Емирати не може да го финансира тој буџет, меѓутоа очигледно тоа е предизборна кампања, дозволува, нели, таков претеризам и такви работи. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на Канал 77. Радиовизија. Реклами. До кога во изборите кампања во Македонија ќе биде податливо партиите да се повикуваат на национална карта? Кој ќе го надминеме тој национал романтизам? Јас верував дека тоа само уште на албанските партии може да им се случи и дека и кај нив постепено економската понуда ќе почне да не да доминира, меѓутоа да биде се поприсутно. Меѓутоа еве и кај македонските партии е така. Џазери вели вака, имам впечаток дека македонските партии, политичари, намерно не им ги даваат правата кои што изворно природно им припаѓаат на албанците, туку така е на лажичка дозирано, за да имаат со што да ги палат гласачите во изборните кампањи. Затоа што после, што би употребиле, против албанците, против кого друг? Ето е прашањето до сите вас. До сите вас за оваа тема за федерализацијата. Да, од Богоевски. Да, на него му е ред, да. Благодарам. Што се однесува до прашањето дали македонските партии намерно не им ги даваат правата или албанските партии намерно не ги практикуваат политиките кои што треба да одведат до правата на од другите заедници. Јас се согласувам, само не би направил така генерално дека тоа е македонски партии наспроти албански партии. Конкретно би го врзал тоа со партиите на власт, во случајов ДПМНЕ и ДУИ, пред тоа ДПМНЕ и ДПА. Значи, според мене станува збор на намерно одржување на статус-кво. Ние имаме ситуација во државата каде што имаме едни работи кои што се предвидени со Рамковен договор, имаме други работи кои што се предвидени со националните закони, и имаме сосема трети работи кои што се во реалноста, односно закони кои не се применуваат, имаме делови од закони кои што се применуваат и така натаму, што резултира со еден хаос каде што никој од нас не е задоволен од практикувањето на своите права. Богоевски. Богоевски па безва. Џонс. Да, безва. Двете реченици пред да го дадам коментарот за Гај. Јулиј Цезар во неговата книга Дебело Галико пишува вака. Која ќе се најде во безизлезна ситуација. За галските војни пишува. Која не гледа друг излез. Единствено нешто што им преостануваше е да ги повикам моите војници и офицери на патриотизмот на Римската Република. Затоа што тоа е последното прибежиште на никаквеците. Така буквално. Зошто патриотизмот во превод значи тој што е покорен и е сака власта. И тоа нема ништо допирно со родолюбието или припадноста на етничката култура. Коментарот му е следен. Ваквата манипулација со вакви тези ја сметам за опасна прво. Иако можеме да правиме и висови во послободно време. Здушно е прифати лидерот на владејачката партија манипулацијата со тезите за федерализацијата, дека Заев побарал федерализација и наводно некој се сложил, а вистината која е? За да се сокријат сите оние афери што ги слушавте, од бомбите, од се ови криминал, што вие мора да ги повикате луѓето на патриотски во наводници теми, за да заборават на оно што било до вчера. Има една карактеристична сега политичка ситуација. Заев, еве, на некој начин нуди нешто многу на албанците, нешто што е нивен сон. Од друга страна, ја гледате главната политичка партија, ДУИ, кој дури направи војна во Република Македонија за да остварува некакви права, таа не се така да го чуе ни на сон тој предлог на Заев. Цврстно се тражи со ВМРО-ДПМНЕ. Значи, тоа е дури една парадоксална ситуација. Дори ние можеме после изборите од овој предлог на Заев, ако не видиме дека албанците не гласаат во доволна мера и сила за Социјалдемократски сојуз, тоа е нешто што е премерливо. Може после да им се каже, не, може да им се каже, извинете, ние ви понудивме, вие обивте. Вие си го избравте ДУИ, така, терајте си ја работата, завршена приказна. Ставаме точка на тоа прашање. Господине Георгиевски, во ваше време беше промовирана нели онаа идеја на Ману за размена на територии, дури и подоцна пред неколку години вие повторно истапивте со став дека реалноста е таква и дека тој предлог може би бил поздрав, но сега бидејќи е ваква реалноста, ние треба да ги унапредуваме меѓуетничките односи. Како вие сега ставате во контекст на ова што се вжештува? Тогаш кога ја дадов таа идеја за промена заедно со академијата и со некои други за промена и трампа на територија на население, најмногу ја критикуваше Социјалдемократскиот сојуз. И сега како и тогаш реков, добро, ако не сакате така, спремајте се да учите албански. А денеска иронијата на историјата, односно на иднината, токму наметнува сега некој од СДСМ да зборува за таа двојазичност во Република Македонија. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на Канал 77. Благодариме, нашите гости беа Љубчо Георгиевски, Марија Џонс, Слободан Богоески и Павле Богоевски. Реприза нема да слушате, ќе молчиме викендов, но се слушаме понеделник и среда од 21 часот. Пријатно. Лежам на под, од секаде го слушам твојот глас. Со поглед цртам слика од нас. Јас те гледам, а за други си невидлива. Мислата на тебе ме излудува. Скина парче од душава што сега плаче. Секоја навика се викнува. Но љубовта никогаш не умира. Нема песна што ќе ја собере глупоста што ние ја направивме. Тргни ја маската од себе. На твојот поглед не одат лицата. Нема песна што ќе ја собере глупоста што ние ја направиме. Тргни ја маската од себе. На твојот поглед не одат лицата. Сам на автопат на кој нема ниту еден знак што води до тебе, а јас само патувам во себе одговор да пронајдам. Дали бевме само навика? Зошто? Чувствам за тебе. Никогаш не умира. Нема песна што ќе ја собере глупоста што ние ја направивме. Тргни ја маската од себе. На твојот поглед не одат лицата. Нема песна што ќе ја собере глупоста што ние ја направивме. Тргни ја маската од себе. На твојот поглед не одат лицата. Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева, продукција Канал 77, декември 2016.